Еден рид помалку околу Велес, но и една еколошка бомба помалку за Велешани. Ке се транспортира во Малезија отровната троска од Велешката топилница. Србската компанија Кепсмонт Груп ја откупи концесијата за експлоатација на отпадниот материјал од топилницата. На крајот на оваа или на почетокот на следната година, првите камиони натоварени со троска ќе тргнат кон Солунското пристаниште. Оттаму таа со бродови ќе се транспортира до Малезија. Се предвидува отстранувањето на троската да трае во период од 40 до 48 месеци. Со европските стандарди на раздвојување на металите од троската е забрането користење на киселини. Наместо тоа, со посебни методи, односно во Малезија, каде што ја пренесуваме, од троската ги вадат металите, ги даваат на железари на топење, а остатокот го прават цемент. Присуството на метали во Велешката згура е на границата. Експерти од земјава, меѓу кои и познатиот доктор Трајче Стафилов, работат на изработка на еколошки елаборат. Тој ќе овозможи транспортот на отровната згура да не ја загади дополнително околината. Ние побаравме детално да не информираат и да дадеме одобрување на нивните елаборати, затоа што не сакаме транспортот кој ќе се одвива низ нашите улици да предизвика ново загадување. На час ќе поминуваат по два камиони полни со згура од депонијата. Предходно треба таа да се исчисти од градежниот шут и сите други елементи кои се таму присутни. Ридот со троска е тежок 1,7 милиони тони и е една од 10-те црни екоточки во Македонија. Овој рид почна да се крева пред 45 години кога се отвори топилницата. Создаден е од троска, отпаден материјал кој е производ на преработката на олово и цинковата руда. Топилницата не работи веќе 15 години, но поради конфигурацијата на овој терен и ружата на ветрови кои дува овде, оваа троска се уште го загадува воздухот кој го дишат Велешани. Додека работеше топилницата, Велес беше еден од најзагадените градови на Балканот. Последиците од трујењето на почвата, Велешани се уште ги чувствуваат. Транспортот на троската во која е содржан и опасниот кадмиум значително ќе го подобри квалитетот на воздухот во Велес.